Во дневникот на регионалната телевизија од ќе гледате. За секоја промена во даночната политика ќе биде консултирана бизнис заедницата, вели вице-премиерот за економски прашања Кочо Ангјушев. Промовирана активната мерка за отварање на нови работни места во граѓанските организации. Министерството за економија потпиша договор за поставување на туристичка сигнализација на неколку локации низ земјава. Нивото на Охридското езеро 9 сантиметри над минималното. Ова се само дел од настаните кои што ги обработувавме. Во дневников обичаено избор на вестите од светот и спортот започнуваме. За секоја промена во даночната политика ќе биде консултирана бизнис заедницата, вели вице-премиерот за економски прашања Кочо Ангјушев. Неофицијално веќе се разгледуваат повисоки придонеси, повисок данок на добивка, па дури и повисок данок на додадена вредност. Повисоки придонеси, зголемување на данокот на добивка, па дури и на ДДВ-то. Фискалната консолидација наметнува болни мерки, но неизвестно е кој од нив ќе станат и реалност. Експертите се поделени, бизнисмените загрижени, пишува Дојче Веле. Во продолжение на текстот се вели дека во консултации со експертската јавност веќе се разгледуваат неколку опции. Клучната дилема околу која се кршат копијата е кој од решенијата да се примени веќе со наредната фискална година. Во игра се повисоки придонеси, поголем данок на добивка, а на маса е ставен и предлогот за зголемување на данокот на додадена вредност. Евентуално да се оди на зголемување на ДДВ-то за 2 до 3%, со што би се обезбедил сериозен прилив на финансиски средства со кои би се покриле огромните буџетски дупки. Ефектот од ова би бил голем, а последиците минимални. Некои производи ќе поскапат незначително, а дели ќе останат со исти цени. Вице-премиерот за економски прашања Кочо Ангјушев истакна дека измената на даноците нема да биде на штета ниту на граѓаните, ниту на бизнисите. Било каква измена на даночната политика во Република Македонија ќе биде во прилог на граѓаните на Република Македонија и ќе биде во прилог на стопанството на Република Македонија, значи нема да се случи без поширока расправа и за таа сите медиуми, а нормално и целата јавност, без разлика дали е стопанска или граѓаните од другата страна, ќе бидат навремено информирани. Забелешките што ќе пристигнат на адреса на економскиот тим на владата за пакетот од мерки од планот за економски развој ќе бидат преточени во програмата, додава Ангјушев. Промовирана активната мерка за отворање на нови работни места во граѓанските организации како дел од оперативниот план на активни програми и мерки за вработување и услуги на пазарот на трудот. По рамките на програмата проектирани се 50 нови работни места, а владата на Република Македонија од буџетот за неа ќе одвои 6.452.500 денари. Министерката за труд и социјална политика Мила Царовска истакна дека оваа мерка ќе помогне да се создадат услови за развој на социјалните услуги на локално ниво и ќе се помогне социјалното предприемништво. Тука е генерирала и подршка на создавање на нови работни места во Сдруженијата на граѓани во Република Македонија. Во оперативниот план имаме предвидено со оваа мерка да се подржат 50 нови вработувања во граѓански организации, зашто државата преку буџетот извојува над 6 милиони денари. Со тоа што сите сдруженија на граѓани кои што имаат минимум еден вработен во својата организација, кои што имале економска активност во 2016 година, ќе може да аплицираат за оваа мерка. Право на аплицирање имаат работодавачите од граѓанските организации кои сакаат да ја прошират и да ја развијат својата организација со отворање на нови работни места. Ги повикуваме сите да се јават на огласот, ќе бидат примени сите апликации, со тоа што преку тие апликации ние ќе осознаеме каде се може би евентуалните пропусти или недостатоци кои што ќе треба да ги искоригираме за во текот на 2018 година оваа мерка, оваа програма да биде редовна активност со поголем опфат, веруваме и во бројот на учесници, односно на невработени лица. Постојаната представничка на програмата за развој на Обединетите нации Луиза Винтон подвлече дека со оваа програма се реализираат две многу важни развојни цели: обезбедување на квалитетни работни места, достојна работа и поддршка на невладиниот сектор. Затоа го охрабруваме невладиниот сектор да се вклучи во активен диалог, се со цел креирање најсоодветна мерка за поддршка за отворање на нови работни места. Министерството за економија потпиша договор за поставување на туристичка сигнализација на неколку локации низ земјава. Воведувањето на информативни табли ќе придонесе за запознавање на посетителите на земјава со потенцијалите на позначајните туристички места. Новите информативни табли треба да се изведат во наредните 12 месеци.
Поставувањето на информативните табли за туристите што ја посетуваат Македонија започна пред неколку години. Тогаш се поставија 115 информативни табли за сите позначајни културно-историски места долж патиштата од паневропските коридори 8 и 10. Денешната кота на нивото на Охридското езеро изнесува 693,19 и е за 9 сантиметри повисока од дозволеното минимално ниво, информира Управата за хидрометеоролошки работи. Според податоците на Управата за хидрометеоролошки работи, водостоите на сите реки во Македонија се под вообичаениот просек за октомври со исклучок на Вардарка и Демиркапија, кој има за 8 сантиметри повисок водостој од вообичаениот и Брегалница кај Берово со 1 сантиметар повисок водостој. Преку документирани историски факти и автентични животни приказни на поединци, сликата на животот и премрежијата на Велме и Велмешани во периодот на бурните историски настани, сликата на животот во неговото родно Велме и воопшто сликата на македонското село во текот на 20-тиот век е прикажана во Велмешката хроника од Митре Велјановски. Поведено тоа што било во минатото, појдов од едниот до другиот крај на Велме и на ден Великден. Но за жал не сретнав ниту еден човек и токму тоа беше најдиректниот мотив и причина да се зафатам да напишам еден белек, трајно сведоштво што ќе говори дека селото не беше такво какво што го доживеав тој ден, вели авторот на книгата Велмешка хроника Митре Велјановски. И една порака до сите оние кои го планираат развојот на оваа држава дека сепак не смеат да дозволат едно вакво тивко умирање на селата, бидејќи модерниот свет, богатиот свет, гледаме дека ги зачуваа селата, живеат селата, што значи дека може би е последно време да се прати некој апел за да се направи нешто, да се врати животот во селата. Нашите корени почнуваат токму од селото. Ова беше сага да се запише дека моето родно место, јас онакво какво што е денес него познавам и сакам посебно младите да го запознаат дека не било такво, додава Велјановски. Тоа е една слика, еден пресек на еден век, на 20-тиот век, од самиот негов почеток. И книгата е структурирана во три поглавја. Првото поглавје е насловено како премрежиња, второто како виделина и третото се прилози со фотографии од самиот почеток па до некаде 80-тите, 90-тите години на селот. Во првиот дел, тоа е она бурни историски периоди, почнувајќи од предилинденскиот и илинденскиот и поилинденскиот период. Вториот дел се однесува на промените кои ги нуди новото време со чинот на заминување на печалбарите, додека во третиот дел се фотографии благодарение на учителот Стакич, додава Велјановски, кој истакнува дека карактеристично е што ги користи велмешкиот говор со цел да се забележи како едно богатство на македонскиот јазик. Инаку книгата е печатена во примероци со цел да биде подарена на сите фамилии во Велме. Најмалку три лица загинале, а едно се води за исчезнато во поплавите што ја зафатија Бугарија, принесуваат бугарските медиуми. Снежна покривка над 1 метар во Србија, 1500 домакинства без струја. Три лица загинале во поплавите предизвикани од невремето проследено со пороен дожд што го зафати реонот на бугарскиот црноморски град Бургас. Како што јави БТА, спасувачките екипи пронашле без животни тела на две жени и еден маж во поплавените региони во општината Камено. Поплавите во реонот уништиле неколку мостови и предизвикале прекин во комуникациските и електричните врски, поради што жителите на десетина населени места останале отсечени од светот. Поради поплавите прогласена е елементарна непогода во општините Камено, Карнобат и Созопол. Како што пренесува Ројтерс, жителите на селото Трастиково, кое се наоѓа на 390 км источно од Софија, се евакуирани. Според метеоролошките предвидувања и денеска ќе продолжат обилните врнежи.
На територијата на Србија околу 1500 домакинства останале без електрична енергија поради обилните врнежи на снег. Најкритична била состојбата околу територијата на општината Нова Варош. На водената полјана имало снег повисок од 1 метар. Екипите се на терен и се обидуваат да ги решат проблемите со недостатокот на електрична енергија, изјавил председателот на општината Нова Варош. Снегот направил најголем проблем во селото Девич, кое целосно е отсечено од светот. Две лица од Струга и Конјари во Дебар упатувале сериозни закани по животот на охриѓенец и неговото семејство, со што се обидувале да го присилат да им исплати 30.000 евра, што наводно охриѓенецот му ги должил на прво пријавениот. Откако не успеале да ги земат бараните пари, го присилиле да потпише три договори за заем на пари, според кој охриѓенецот им зел на заем 29.750 евра, а требало да им ги врати најдоцна до 1. август годинава. Од страна на надлежните органи, против двете лица поднесена е кривична пријава поради постоење на основи на сомнение за сторено кривично дело изнуда. СВР Охрид поднесе кривична пријава против 36-годишниот ГТ од Охрид поради постоење основи на сомнение за сторено кривично дело поднесување лажни докази. Како што информира Министерството за внатрешни работи, пријавината во бракоразводна постапка во Основниот суд од Охрид, како доказ употребила исправа за која знаела дека е невистинета, со цел да биде изречена помала сума за издршка на малолетната ќерка. Таа пред судот приложила лажен доказ, односно невистинете исплатни листа за месечна нето плата од вкупно 13.000 денари во првите три месеци од оваа година, иако знаела дека за истиот период незината плата изнесувала 18.000 денари. Тоа било суштинско во бракоразводната постапка и во пресудата на Основниот суд во Охрид, за да биде задолжена да исплаќа помал износ за издршка на малолетно дете, соопшти Министерството за внатрешни работи. Внимателно возење, прилагодена брзина на движење и почитување на поставената сообраќајна сигнализација препорачуваат од Автомото сојузот на Македонија. Во клисурите и засеците можна е појава на одрони, особено на патните правци Кочани, Македонска Каменица, Делчево, Виница, Берово, Гостивар, Стража, Маврово, Дебар, Струга, Демир Капија, Удово, Катланово, Велес, Крушево, Демир Хисар и Ресен, Буково. Интензитетот на сообраќајот на патните правци надвор од градските средини е умерен. На граничните премини нема подолги задржувања за влез и за излез од државата. Ова информација се однесува само за македонската страна на премините, стои во извештајот на Автомото сојузот на Македонија. Саудиска Арабија ќе гради мегаград, 33 пати поголем од Њујорк, вреден 500 милиарда долари. Со мост меѓу Африка и Азија ќе го враќаат умерениот ислам. Саудиска Арабија планира да изгради мегаград, а ќе вложи 500 милиарди долари под покровителство на принцот Мохамед бин Салман во рамки на пакетот реформи земјата да се врати на умерениот ислам. Градот ќе се вика Неом, а ќе биде сместен на северозападниот брег на Црвеното море. Во Неом сакаме да создадеме нешто ново, ги собираме иноваторите од целиот свет за да го создадеме, кажал Салман на инвестициската конференција во Ријад. Градот според плановите ќе се прошири во Египет и Јордан, ќе се простира на 26.500 квадратни километри. Саудиците планираат да изградат и величествен нов мост меѓу Египет и Саудиска Африка, кој ќе биде врска меѓу Азија и Африка. За извршен директор на Неом е именуван Клаус Кристијан Клајнфелд, кој меѓу 2005 и 2007 беше првиот човек на Сименс во Германија. Кога велиме град, всушност не е точно, ќе бидат тоа повеќе градови и села, објасни Клајнфелд на конференцијата. Се предвидува дека првата фаза ќе биде готова до 2025 година. Најавувајќи амбициозни развојни планови, Салман кажал дека Неом е само дел од низата реформи со кои ќе се модернизира Саудиска Арабија. Сакаме да живееме нормален живот, живот која одразува нашата умерена религија, нашите обичаи, кажал Салман на пресконференцијата. Тој верува дека брзо ќе го отстрани остатокот од екстремизмот. Со Саудиска Арабија доминира вахабистичката школа на исламот, но монархијата полека воведува промени, дозволувајќи странски инвестиции и ублажува некои закони, меѓу кои е и неодамнешната одлука со која на жените им се дозволи да возат автомобили.
81 млад шахист од Албанија, Бугарија, Србија и Македонија учествуваа во Вевчани на меѓународниот младински турнир во шах Ласкер 2017-та Вие Игнација. Во просториите на основното училиште Страшо Пинџур во Вевчани се одржа меѓународниот младински турнир во шах Ласкер 2017 Вие Игнација во организација на шаховски клуб Ласкер Охрид и под покровителство на ресторан Вие Игнација Вевчани. Надпреварувачите беа во една апсолутна категорија со рангирање по возрастни категории, тоа до 8, 10, 12, 14, 16 и 18 години. На турнирот беше присутен председателот на Шаховската федерација на Македонија Благоја Богоевски, учествува 81 лице млади шахисти од Албанија, Бугарија, Србија и Македонија, а победниците беа наградени. Светското фудбалско првенство во Русија ќе биде најголемиот спортски настан во 2018 година. ИСИС се заканува дека ќе изврши напад во тој период. Припадниците на терористичката организација ИСИС се заканија дека ќе извршат серија вооружени напади за време на светското фудбалско првенство во Русија. Низ медиумите и социјалните мрежи се појавија три постери, од кои едниот е со аргентинската звезда Месија, две се наменети за светското првенство. ИСИС на својот интернет канал поставиле фотографија со фудбалерон Меси, кому му течат крвави солзи. Пораката е дека ќе извршат крвави напади за време на светското првенство, кое што ќе се одржува во 10 руски градови, поради како што наведуваат, русите се Алахови непријатели. Мундијалот во Русија ќе се одржи престојното лето, а Меси секако дека ќе биде една од најголемите звезди. Daily Mail пишува дека терористичката група преку пропаганда се обидува само да влее страв кај оние кои планираат да одат на светското првенство во Русија. Иако пораката од ИСИС звучи мощно драматично, не предизвика никакви реакции од ФИФА или пак од руските безбедносни служби задолжени за безбедноста на фудбалерите и навивачите. Во дневникот на одва следува временската прогноза. Денеска во првата половина од денот циклонот која зафати нашата земја се уште се чувствуваше преку зголемената облачност, но без врнежи од дожд. Во текот на денот облачноста се намали. Максималната дневна до 17 степени Целзиусови. Во четврток и петок ќе се покрине еден антициклон со нешто поголемо поле на висок воздушен притисок, кој овие два дена ќе овозможи да имаме претежно стабилно и суво време преку денот. Дневните температури ќе бидат во покачување, а поради разведрувањето, ноките и утринските часови ќе бидат студени, каде во одредени региони на запад, северозапад и север се очекува минималната температура да се спушти до околу па и под нулата степени. Четврток и петок без врнежи од дожд со повеќе сончеви периоди. Максималната температура над 20 степен. Почитувани на регионалната телевизија, од ва го следевте дневникот. Ви благодариме на вниманието. Пријатно.